Денеска Уставниот суд во суштина стана сојузник и стана одговорен за изборните измами кои што се случуваат во оваа држава. Во суштина власта призна дека правела криминал, дека мамела на изборите, а исто така Уставниот суд ја пренесе до одговорноста за сето тоа. Како им текна ба сега да го донесат овој закон, како не им текне што подобно е го сега. Значи, некој мора да се слободи од некоја пресуда, а таа пресуда се знае како ќе биде, по избори или за време на избори. Тоа е најголема причина. Има луѓе за обични глупости, не ги пустат од затвор, сега за некои организации, криминал, корупција, скандали што се направени, им текнува сега да донесе такав закон и устав и некои ослободителни пресуди, да може председател на држава да го слободи.